Председателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски денеска поднесе оставка од функцијата, информираше Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Според информациите, Бислимовски оставката ја поднел утрово, при што со писмо го известил председателот на собранието дека се повлекува од функцијата. Бислимовски беше во втор мандат како прв човек на регулатор. За прв пат беше избран на функцијата во јуни 2018 година. Неговиот втор 5-годишен мандат требаше да трае до јуни 2028 година. Инаку пред околу 2 недели управата за финансиска полиција поднесе кривична пријава против Марко Бислимовски под сомнение за злоупотреба на службената положба и овластување. За сега нема официјална потврда дали овој случај е поврзан со неговата оставка. Сојузот на синдикатите на Македонија денеска ги повтори своите барања за зголемување на минималната плата на 600 евра, организирајќи блокада на патиштата пред стопанските комори. Од ССМ порача дека остануваат цврсто на ставот дека минималната плата мора да се зголеми со цел да се подобри животниот стандард на работниците, особено во услови на зголемени трошоци за живот. Според синдикатот, одзивот на денешната акција бил ограничен, бидејќи станува збор за работен ден. Најголем дел од работниците биле на своите работни места. Сепак оттаму велат дека поддршката е присутна и дека незадоволството меѓу работниците расте. ССМ најави дека ќе продолжи со синдикалните активности се додека не се постигне договор со владата за зголемување на минималната плата. Од синдикатот потенцираат дека диалогот е неопходен, но ти се подготвени на порадикални чекори доколку нивните барања не бидат земени предвид. Во таа насока најавуваат и голем протест кој ќе се одржи во неработен ден со цел да се овозможи масовно присуство на работници од различни сектори. Од ССМ очекуваат дека на протестот ќе се испрати силна порака, дека работниците бараат достоинствени примања и подобри услови за живот. Туризмот во Македонија бележи стабилен раст во текот на 2025 година, покажуваат најновите податоци на Државниот завод за статистика. Во споредба со претходната година, вкупниот број туристи е зголемен за 6%, при што особено се издвојува порастот на странските посетители. Додека бројот на домашни туристи бележи благо намалување, интересот од странство значително се зголемува, што укажува на се поголема меѓународна привлечност на земјава како туристичка дестинација. Во текот на годината земјата ја посетиле над 900.000 странски туристи. Најголем број од нив пристигнале од Турција, Бугарија, Србија, Грција и Германија. Зголемената посетеност се одразува и врз бројот на остварени ноќевања, при што странските гости имаат поголемо учество во вкупната туристичка активност. Податоците покажуваат дека Македонија постепено го зацврстува своето место на регионалната туристичка мапа, нудејќи комбинација од природни убавини, културно наследство и гастрономска понуда, што привлекува се поголем број посетители од странство. Украинскиот председател Володимир Зеленски побара во секој можен договор за прекин на војната со Русија да биде вклучен прецизен датум за пристапување на Украина во Европската унија. Во објава на социјалната мрежа X, Зеленски истакна дека за Киев е од клучно значење процесот на евроинтеграција да биде јасно дефиниран, нагласувајќи дека Европската унија представува суштинска безбедносна гаранција за неговата земја. Тој порача дека Украина мора да направи се што е потребно за да биде подготвена за членство до 2027 година. Според него, доколку во евентуалниот договор кој би го подпишале САД, Русија, Украина и европските партнери не се наведе конкретен датум, постои ризик Москва да се обиде да го блокира пристапниот процес. Зеленски претходно нагласи дека членството на Украина во Европската унија не е само национален интерес, туку и гаранција за стабилноста и безбедноста на цела Европа. Во исто време, Зеленски повторно го поврза прашањето за председателските избори со безбедносната состојба во земјата. Порача дека избори можат да се одржат само кога ќе бидат воспоставени неопходните безбедносни услови. Тој отфрли можноста 24 февруари, датумот што ја одбележува годишнината од почетокот на руската инвазија, да се користи за распишување избори.
Илјадници демонстранти се собраа на плоштадот на Конгресот во Буенос Ајрес на повик на синдикатите во момент кога аргентинскиот сенат започна расправа за предложените измени на трудовото законодавство на владата на претседателот Хавиер Милеј. Протестот најавен како масовен отпор против, како што синдикатите ја нарекуваат, модернизацијата на трудовите правила, прерасна во насилни судири со полицијата. Тензиите ескалираа кога дел од демонстрантите се обидува да се приближат до зградата на Сенатот, додека внатре траеше седницата. Полицијата интервенираше со солзавец, гумени куршуми и водени топови. А одговорот на делот на собраните беше фрлање камења и запаливи предмети. Во немирите беа повредени полицајци, по повеќе часовни судири безбедносните сили го расчистија просторот околу плоштадот и го засилија обезбедувањето. Во сршта на спорот се наоѓа реформскиот пакет што владата го представува како неопходна пазарна корекција на систем кој според неа создава правна и финансиска несигурност и ги обесхрабрува работодавачите да вработуваат. Владата аргументира дека значителен дел од работната сила се наоѓа во сивата економија и дека полиберални правила би поттикнале поголема формализација.